повторно, тоа значи повикување да НАТО силите влезат на територијата на Украина. Мислам дека тоа е едно сценарија која би било навистина погубно и тоа ќе веќе значи почеток на третата светска војна. Она што повторно ќе кажам како останатиот дел од светот го направивме е силното обединување што всушност го направи оваа агресија. Се случи во Украина, но целиот останат свет би рекла се приклучи, односно се соедини и се обедини во действувањето против таа агресија. Да.